Цивил Медија. Господине Мемети, дали сте се договориле со македонците, односно со СДСМ, да бидат албанците поголеми? Не сакам многу да зборувам, бидејќи градоначалникот многу добро ја изнесе како наука, статистика, значи 2 и 2 се 4, да не се повторам како градоначалникот, али Алијансата за Албанци, значи припаѓа во таа политичка партија, ви ветувам дека нема договор со никого. Значи имаме договор само со граѓаните и ги мотивираме да се потпишува, да се направи, да се успее овој попис. Значи, освен ова немаме никаков договор со никого. Значи, нас ни е битно реална бројка. Дали мислите дека сепак има некој, дали можеби има вистина во тоа што се зборува дека има договор меѓу СДСМ и албанците за албанците да излезат поголема бројка на пописот? Па сега не знам, точно не знам, 50-50. Не знам како така би останал на воздржано. Би сакал да привршуваме, со оглед на, Иван, на вашето драгоцено време, а секако и времето на нашите гледачки и гледачи, би сакал да ве поканам да во кратки црти да искоментирате една ваква гласина, би рекол, или пораки кои се пуштаат во јавноста, на социјалните мрежи, па дури и на некои од медиумите, дека, или може да провее низ изјавите, дека всушност се работи за попис кој е договорен меѓу албанците и СДСМ, да се напумпа бројката на албанците во нашата земја. Кратко и јасно да ви го раскажам, знаете какви се варијации кружат во јавноста и на социјалните мрежи. Што ќе речете вие на ова? Како го коментирате? Повелете, докторе Таравари. Значи, ние во партијата имаме аналитички центар. И статистиката е наука. Значи, не е нешто што можеме да се договориме. Ние како аналитички центар земавме сите општини во Македонија и ги анализиравме со морталитет и наталитет и со природен прираст. И ги имаме бројките, ви велам, наука е, не можете 2 и 2 да биде 5 или 3. Се знае дека е 4. И во статистички операции или математички операции не може да се направи никогаш никаков договор. Бројките се реални и тврдоглави и да сакаме ја и Зоран да направиме, не можеме 2 и 2 да ги направиме 5 да бидат или 3, мораме 4. Така да вакви шпекулации се неприфатливи, можеби кај некого може и да помине, меѓутоа генерално ви велам, тоа е експлицитна наука статистиката и ни на крај памет не ни паѓа да се договараме. Значи, ова не е работа на договарање, туку е работа на планирање. Значи, уште еднаш, пописот не е политика, туку е математика. Цивил Медија.